Почитувани гледачи, добар ден или добра вечер на кого како му е денот. Не е ни битно, 18:30 часот, време е за емисијата Арена и минатиот пат за оние кои што редовно не следат, реков дека ова е последната емисија во оваа сезона и ќе почнеме некаде во август или септември. Во меѓувреме нема да се грижите, ќе се гледаме се уште со светското првенство, така да има време за едно за летен распуст. Ова е последна емисија, реков, во оваа сезона и многу ми е драго што после долго време ќе ја завршам со еден спорт кој што во Македонија е присутен долги децении, неколку децении, меѓутоа кој што е замрен и кој што ете има добива и помалку внимание не само од спонзорите, туку можеби и од агенција за млади спорт и од Олимпискиот комитет, а е Олимписки спорт. Како и да е, јас знам дека тие институции ќе извршат своје влијание за зголемување на интересот на младите луѓе кон овој спорт, меѓутоа, ете сега за сега се такви приликите и се надевам дека после оваа мисля ќе биде нешто многу подобро. Како би ја почнал, јас дадов еден вовед, меѓутоа, за да воведам за кој спорт се работи, ќе кажам само, ти ми одвоите десетина секунди од вашето внимание и ќе кажам вака. Значи, нема дете кое што не слушнало за каубојци и индијанци. Индијанците се ние лошите со стрелите. А втора работа, верувам дека нема постарата генерација кој што не го следале Ерол Флин во Робин Худ, па потоа го гледале или читале за Вилијам Тел и така натаму. Значи, ви кажам се, овој пат ќе зборуваме за стрелечаството како спорт во Македонија кој што е замрен, а кој што има голема перспектива. За да не зборувам само јас, ги поканив председателот на Македонската стрелечарска федерација, господинот Мишел Мирчевски, се извинувам, и стрелечарот Петар Јанески. Да ви посекам добро дојдот во емисијата Арена. Јас малку се залетав и заборавив, ќе ми простите. Добро дојдот во емисијата и се надевам дека барем она што досвио кажав е све точно, нели? Да. Ви благодарам на поканата прво. Значи, одамна не сме биле гости на ваква спортска емисија. Сме учествувале на повеќе емисии, како, нели, предходно... Како прилози, да. Како, да. Вие исто нагласивте дека е малце замерен спортот. Може би оваа емисија ќе придонесе, нели, да го разбудиме. Па се надевам, и спортот, да. А и луѓето кои што треба да го засакаат и да почнат да го практикуваат. А се работи за еден интересен спорт кој што, значи, не е само суво трчање по топка како што обично имаат, него се работи за техника, за умствени способности, за челичење, може би и на карактерот на човекот и за нервите, за жилците. Еве, имаме еден стрелечар тука. Петар, добре дојде во емисијава. Се надевам дека барем здравствено потребна и физичка кондиција, меѓутоа и психичка стабилност. Да, ова е еден спорт кој бара доста ментална спремност да се добие некаков резултат. И бара одредена физичка спремност, но не е присудна во целиот пакет кој што би го оформил еден успешен стрелечар. Значи, предноста на спортот е што на тие мали барања од аспект на физичка спремност овозможуваат голем дијапазон на години со кои што може да се бави човек со овој спорт, значи од 7 до 77. Сакаш да кажеш дека се по битни психичките менталните способности на човекот. Важно е да се оформи еден пакет, значи да биде избалансирана физичката сила со менталниот склоп на самиот стрелечар, неговата психичка стабилност, неговата можност да се како да кажам, внесе во самиот, да се посвети максимално на самиот истрел, да речеме, во одредена ситуација. Така. Ти прозгораме за овој спорт малку повеќе, имаме доволно време, ќе го представиме и овој лак, и стрели, и така натаму, ова што е пред нас. Ќе ни го гасниш подоцна. А сега и поразговарал со Мишел малку повеќе од кога да ти да почетоците на стрелечарството на Македонија и федерацијата од кога постои? Да, значи, стрелечарството како организирано нели, действување датира од 85-та година кога е формиран првиот клуб, Вардар,
И како таков, нели во тоа време бил член на Југословенската стрелечарска федерација. Так. Активно земал учество на државните првенства на Југославија и дури членови од нашиот клуб учествувале на во репрезентацијата на Југославија на балкански првенства, па дури биле и кандидати за олимпијада од Југославија. Федерацијата, нели со самото распаѓање на Југославија и на тоа организирано дејствување, е формирана 92 година во Македонија, а веќе 93 година е член на Светската стрелечарска федерација. Значи, редовно од тоа време ние сме членки, си плакиме членарина и земаме учество и сме организирале меѓународни турнири кои што биле признати за рекорди или за постигнување на резултати, за рангирање на тие што учествувале од тие турнири. Од тоа време, нели, си имала федерацијата и клубовите своји подеми и падови. Значи, сме учествувале на светски првенства, на неколку европски првенства, на централно-европски купови, да кажам, на меѓународни турнири во околината, докаде што сме можеле да нели да одиме. Не сме освојувале некои високи места, можам да кажам, меѓутоа сепак сме биле, да кажам, сме постигнали резултати во првата половина од европско првенство. И сме се приближиле до некои, да кажам, врвни резултати. Тоа значи дека сме, ако вака како што функционира федерацијата, нели според можностите, и со овие средства што ги имате, а не знам колку имате, тоа значи дека имаме талентирана нација за стрелечарство, за овој спорт. Ако ние се по такви услови се наоѓаме некаде во првата половина во европското стрелечарство, така рековме? Да. Значи, сме се наоѓале, сега значи моментално не. Значи дека како нација сме талентирани за овој спорт. Да, па ако ќе кажеме дека можеби од 30, да кажам, активни стрелечари во некое дадено време, ние сме имале веќе 5 со такви врвни резултати, значи тоа е веќе висок процент. Значи, стрелечарство како спорт, Петер нагласи, прво нема старосна граница, значи од 7 до 77. Може и подоцна се приклучи второ. Нема некои големи физички предиспозиции. Значи, не треба човек да биде билдер или не знам колку да биде јак или физички спремен. Моментално, правилата на турнирите, што се новите правила за гаѓање, овозможува да некој што е и со помалку спремен, а да е по-стабилен психички, може да го победи тој што е по-добар. Да, затоа што сега во квалификација се пука бројки. Кој ќе има повише бројки, тој ќе влезе во елиминациите. Во елиминациите се пука еден наспроти друг. Значи, ја пукам против мојот противник на една иста мета, и тука веќе не е битно, нели, дали он е подобро од мене, него е битно во моментот кој ќе покаже подобар резултат. Во тој момент, ако јас сум по психички спремен, ќе бидам подобар, ќе победам. Ме интересира, рековте дека нема старосна граница и дека се движи од 7 до 77 години, секој може да се занимава со овој спорт. Меѓутоа, сепак, нели, треба некој оптимална возраст кога се постигнуваат најдобрите резултати. Да, се согласувам дека од моментна инспирација и сетата, значи може, меѓутоа, сепак дали се тоа 20, 30, 40 на години, кога се овој спорт кој што... Ако судиме според староста на моменталните први 10 во светска листа, значи оптимална возраст би било 25-30-35 години. Значи тука значи, меѓу 25-35 години најдобрите резултати. Да, врвот на перформансите на одреден стрелечар би дошле до израз. Иако имало случаи каде што и постари, на пример во Compound Luck имаме постар стрелечар од Америка кој што е моментално еден меѓу првите на ранг листа, а има најмалку 45 години. Така, ова е олимписки спорт, одамна е олимписки спорт, нели не е? Ова е, значи, на првата модерна олимпијада е, колку што знам, еден од 10 спортови кои што има... Соборењето заедно, значи, да. Кога Пиерте Кубертен го ги основа така, модерните, значи, ова е влезен... Ова е еден од тие спортови. Ова, ме интересира, рековте, сме имале
членови на југословенска репрезентација и така натаму. Колку сме сега далеку од тие олимписки норми, односно рековте дека се купуваат местата како се добиваат, да, се заработуваат, да. Оствари не се купуваат. Значи сега кај нас за да влезеш во олимпијада, так, има одреден број на места. А тие места се заработуваат на турнири. Значи да учества на светски првенства, на европски првенства или на квалификациони континентални турнири. Ја мислам дека се уште сме далеко, затоа што, како што спомнавте вие во воведот, малце е замрен спортот. Не дека немаме ние квалитет. Значи имаме неколку луѓе кои што со континуирана работа во еден олимпијски циклус можат, бар јас така сметам, можат да заработат такво место. Или, во крајен случај, да можеме да покажеме квалитет кој што со вајлдкард би отишол на таква олимпијада и не би не посрамотил, да кажам. Би добиле вајлдкарта, доколку побараме? Доколку побараме, да, затоа што ние сме федерација која што сме мала и не сме многу позната во Светската Федерација. И мислам дека доколку побараме од Светската Федерација, дека би добиле. Сега уште сме кај нив во развој федерација. Да, иако сме 30 години стари. Доколку нашиот олимписки комитет дозволи, што ни бараат. Значи мислам дека не би представувало, ако имаме ние квалитет, дека би представувало проблем од нашиот олимписки комитет, затоа што сепак квалитетот што би го покажале и би бил, нели, доволно за да се оди на олимпијада. Ќе поразговараме со вас за тие финансиски услови подоцна и како се тоа со Петра би сакал да ми го објасни овој лак, бидејќи кога гледаме на филмови или на било што, па кога индијанецот ја оптегне нели тоа лакот и стрелата, ми се чини дека ќе испука целиот, дека е тоа нешто тешко и неверојатно. Меѓутоа, од друга страна, велиш дека нема потреба од некои физички нели предиспозиции, нешто големо, па ме интересира, ајде вака, изгледа дека целата функција си ја презема лакот на себе. Ме интересира. Е, со стрелишката, да ми објасниш како се тука. Значи, добро, бара одредена група на мускули да бидат соодветно, да речеме, кондиционно спремни, за да може да се пукат долготраен период, како што еден надпревака што се пука прво загревање, потоа се пукаат нели квалификации, така, после елиминации, тоа трае цел ден. И одредена група на мускули, посебно грмните мускули, треба да се спремни, за да може да го издржат тој напор. Затоа што лакот при пол натек, конкретно е мојот, е 42 фунти, тоа преведено во килограми, околу 20 килограми. Значи, со секое натегнување на лакот, со секое испуштање, тоа секој изстрел... Тоа е зборуваме кој да се натегне лакот. Секој изстрел е исто како да кревеш некој тег од 22 кила. И тоа се повторува повеќе од 100 пати. А колку е тежок самиот лакот? Самиот лак околу 3-3,5 кила е тежок, но при натек таа тежина воопшто не се осеќа, затоа што 20 кила натек на самата тетива ја поништува тежината на самиот лак. Е, сега, овој тип на лак е олимписки лак. Овој е единствениот лак кој што е официјално признаен на олимписки игри како средство за надпреварување. И се состои од неколку основни работи. Самиот лак е составен од рачка, тоа е ова металниот дел, кој што не е флексибилен, така, и променливи краци. Краците се тие кои што ја даваат силата на лакот, додека тетивата е нефлексибилна. Таа само ги поврзува краците и ја турка стрелата напред кон метата. Освен тоа, има и повеќе додатоци лакот, тоа е нишанот, добро, кој што возможува да нели да се нишани, да се добие одредена прецизност. Стабилизацијата, тоа е овој високиот дел тука, да. Так. Тоа е се полесни прачки од карбон-карбон алуминиум, кои што на кревите имаат тегови со дампери, тоа се тие гумички кои што ги гледаме од тука, кои што возможуваат да при натек, значи при почеток на истрелот, да се добие одредена стабилност на самиот лак, а потоа и при самиот истрел, вибрациите кои што ги ствараат краците, ги абсорбира самиот стабилизатор. Значи, дава и статичка, и динамичка стабилност. Кој дел, кој дел го покажува нагибот таговот под кој што треба да биде стрелата? Нишанот или нишанот? Стабилизатор?
Значи, кај олимпискиот лак е карактеристично што нема заден нишан. Да речеме, ние сме сите навикнати дека нишанењето е некако составено од систем на две точки кои што треба да се порамнат при еден заден нишан. Овде е само еден. Кај лакот е само еден. Задниот нишан е самото око. Значи, совршенството во спортот се добива така што стрелчарот толку ќе го усоврши самиот процес на испукување и во секој истрел позицијата на стрелата во однос на окото ќе биде секогаш иста. Со тоа автоматски окото станува репер во целиот систем и доволен е еден преден нишан за да се направи прецизен истрел. И на колку метра се гаѓаве олимписки или... На олимпијада се гаѓа една далечина, тоа е 70 метри. Добро. Порано имало повеќе дисциплини, се пукало фита над преорување, кај што се пука на 90, 70, 50 и 30. Сега е сменет системот на надпреварување, се пука квалификации на 70 метри, а после исто елиминациите се пукаат на 70 метри. Така, значи 70, тоа е таа далечина. Да, таа е. Додека во зимски услови се пука во сала на 18 метри. Нормално метата е помала далеко на 18 метри од таа што е на 70. Колкава е метата на 70 метри во центар? Десетката на 70 метри е 12 сантиметра. Тоа е како една цедел, прилика големина. И тоа треба да погодиш од 70 метри? Тоа треба да го погодиш повеќе пати. Повеќе пати континуирано, да, да. Од 70 метри треба да биде. Па не е ни малко едноставно, во секој случај може би изгледа. Ако го земете у предвид ветерот, што е многу честа појава на отворено, посебно на такви места каде што се надпреваруваме, е доста комплицирана. Е, сега, во ръцете држиш стрелчката, таа е на... кај оние пирките се свиткани. Јас прашав зошто се би сакал да ми објасниш на гледачите, а во секој случај е многу лесна те. Да, стрелата е лесна, негде околу 150 грама е, со тоа што 120 грама е само врвот, значи овој металниот дел е врвот. Ова е баш надпреварувачка стрела, која што интересна работа е дека самиот дизајн е оптимизиран да даде стабилност на летот. Со тоа што е направена? Ова е карбон алуминиум, значи има алуминиумско јадро и од озгоре со карбонски слој преслечена и самиот таа стрела е барел дизајн, што се вика, значи кон кревите е потесна, а подебела е во средината. Тоа е за да се добија динамичка стабилност, затоа што кога лета стрелата, таа не се движи право, тука има вакви осцилации. И затоа е појака во средината, кај што искривувањето најголемо, да ја даде поголема стабилност. Перцата даваат динамичка стабилност од аспект на ротација, значи додека лета таа се врти. Да. Так, и интересно е што се заоблени тоа за да даде ротација во секој случај. Петр, како бевте сега како клуб на Цар Константин во Ниш? Да, бевме сега на... Сега скоро прочитав некаде на минатата недела. Како беше? Да, минатата недела беше во недела, отворено првенство во Ниш, тоа е, они традиционално го организираат тој надпревар. Добро, имаше доста ветер и беше малце, како да кажам, потешко да се добија еден стабилен сетап за да се пука цело време, зашто беше променлив ветерот. Дуваше од лево кон десно, па од десно кон лево. И мора, во тој случај мора да се компензира со нишнот. Значи, доколку дува кон лево ветерот, стрелите одат кон лево, мора да се нишани малце во десно, за да се тоа влијание на ветерот да се компензира. Добро поминав, мислам, јас сум задоволен од резултатот. Можев и подобро секако, но од аспект на тоа дека првпат се надпреварувам со овој лак, ми требаше малце време да стекнам доверба во самата опрема и се надевам подобро ќе биде. Ќе биде во секој случај. Кажи ми колку чини еден ваков професионален лак? Па помеѓу 2.500 и 3.000 евра би коштал еден професионален сет на опрема за една сезона. Ние ќе најдеме половни поевтино, може? Може и половни. Да се пошегуваме малку, меѓутоа пред емисија кога разговаравме ми рече дека
веќе доаѓаат нови технологии, нови лакови и полека ќе ги исфрлат овие. Или ќе треба време уште? Највеќе промената е во материјалот. Значи, новите технологии, концептот и дизајнот ќе е во основа ист, бидејќи правилата го ограничуваат дизајнот. Добро. Но примената на нови материјали, како например карбонски материјали, се по, да речеме, повише изразита. Во... Што ќе придонесе тоа за побрзо летење на стрелата, по-стабилно да биде? Квалитетна рачка е важна да даде стабилност на целиот систем. Затоа што сите компоненти, ако приметите, сите компоненти се монтирани на рачката. Да. Таа е хабот, центарот на лакот. И добра рачка, која што ќе биде доволно крута, да нема и загуба на енергија при натек, а воедно ќе биде и доволно еластична за да ги абсорбира вибрациите на истрелот, е нешто кон што се стремат сите производители на опрема. И сега карбонските рачки стануваат се популарни затоа што даваат подобри перформанси од тој аспект. Така, со која брзина и што да ќе поминеме после на посериозни теми, не дека ова не е, меѓутоа ме интересира друго. Со која брзина излегува стрелата во моментот на пуштање? Ние немаме хронограф за да го измериме овој лак. Отприлика, знаете, ли сте почитали, не е битно. Предпоставка е дека овој конкретно е околу 150 метри во секунда. Иначе, од тоа што го знаеме за професионалниве надпреварувачи, значи нивниот таргет е него околу 200 метри во секунда да постигнат брзина. 200 метри во секунда. Да. Во една смеја претходно рековте на 20, како рековте на 15 метри, 200-200 како погаѓате во центар? Со вас. Па рекордот на 18 метри е 600 од 600. Од 600 можни, значи сите поени. 600. Да. Што значи дека па сега нека помина така 18 метри, десетката е 4 см. 4 см, тоа е да. Толку. Тоа е да. Да. Колку пединарка некада. Значи од мобилниот пола. Пола. Да. Па до 600 од 600, кај како да е, ние правиме Јас лично имам испукано 553 ми е од 600. Рекордот од 600. На 18 метри. На 18 метри. Тоа значи по нешто не е далеку. Тоа е повеќе од 9 ка просек. Па да, ние не е, значи судејќи според твоите резултати не сме ние далеку од овај па се над 550 е више респектабилен резултат. Па и ова твојов не. Лош. Па тоа, значи се 540 е, да кажам, над 9 ка просек е веќе. Ајде сега, Мишел, да видиме како ние финансиски ќе издржиме оваа година, па како е следната и така натаму, како се сногите како федерација? Како федерација, значи, федерацијата моментално е составена од неколку клубови. Во Скопје имаме еден надвор од Скопје. Финансиски добиваме помош од Агенцијата за млади и спорт околу функционирање на федерацијата. Околу организирање на и, да кажам, земање и учество на меѓународни турнири, веќе имаме и пробуваме да добиеме некои нели спонзорства од фирми кои што најнапредни се познати, а потоа потоа они да видат дали има некој интерес во спортов. Спортов не е медиумски во Македонија покриен, така да сите тие што даваат спонзорства, повеќе даваат на лични пријателства. Тие спонзорства не на дека ќе бидат медиумски некако покриени. Јас ги знам отприлика сумите кои што ви ги даваат. Ние далеко не се доволни за функционирање на една федерација, поготово кога знам колку пари се даваат на федерација кои што помалку заслужуваат, а да ви дадат пари, ето колку да кажа дека ви се дадени пари, ова зборувам за Агенција за спорт и млади, нека не ми замерат, меѓутоа, ние сме тука да ја кажеме вистината, смешни пари, оно што ви ги дават. Вие може да бидете благодарни и на тие, и да не бидете, меѓутоа се смешни пари. Од друга страна, како стоите со Меѓународниот олимписки комитет македонски, дали имате од нив некаква подкрепа со оглед на тоа што дека ова е нели сепак олимписки спорт, мора да се грижат за вас? Да. Значи македонскиот олимписки комитет не е, да кажам,
организација која што финансиски не подкрепува, повеќе не подкрепува во нека опрема, во учество на Медитерански игри, кои што веќе втор пат ќе учествуваме како земја и како старичарство, како спорт. Учествува во Мерсин, 2014, не знам дека беше. И сега повторно ќе учествуваме во Таргона во Шпанија, значи летово. Се припремаме нели со Петар да земеме таму учество и да се покажеме во што подобро светло. Не се надеваме на медали, да кажам, на високи резултати. Значи кина се уште влади она уште битно да се учествува. Не, значи ние нема да отиме само да учествуваме, значи не е битно да бидеме на последни на. Зборувам за вас, зборувам за овие што го водат спортов. Па веќе знаете, прв е прв, втор е никој. Така. Ние не можеме да бидеме први. Меѓутоа сакаме да се смешаме бар со некои резултати кои што значи нема да испаднеме веднаш во елиминации, бар да влеземе во квалификации. Во квалификации веќе имаме друга цел. Целта ќе не биде да го победиме првиот. Така. Евентуално да додиме едно коло понапред. Значи да покажеме нешто подобро него што било претходно. Ние сме се уште, да кажам, организирано аматерски во Македонија. Значи немаме професионалец кој што прво ќе организира федерацијата, а потоа ќе го организира и спортот, како тренери, како не знам, менеджери и така натаму. Се уште аматерски функционираме и заради тоа сметам дека не сме напредувале премногу во овие 30-тина и повеќе години, како што постои спортот, меѓутоа сепак сме вадале квалитет кој што се носел со барем во балканските рамки со другите земји. МОК, значи Македонскиот Олимписки комитет, не излегува пресред со тоа што стрелчаството како олимписки спорт е застапено барем на овие медитерански игри. Не зборуваме се за олимпијади, затоа што сме далеко од олимпијада. Меѓутоа со финансирање, претходно разговаравме со некое си подолгорочно финансирање во спортот, сметам дека во индивидуалните спортови може полесно и побрзо да се донесе резултат него во екипните. Се за помалку пари. Значи, ој како се значи на екипен или индивидуален? Значи, ова е индивидуален спорт, меѓутоа можат и тројца индивидуалци да настапат како екипа. Значи, и сега... Како екипа може се? Да, и тројца како тим машки или женски, а може и мешан тим на светски куп, машко и женско. Значи, различни комбинации. Да. Веќе има повеќе дисциплини. Значи, има дисциплина каде што има тим машки. Има каде што е мешан тим, едно машко и едно женско. Понатака, индивидуално секој си пука сам. Така. Значи, ние немаме се уште екипа, да кажам тим. Се уште настапуваме како индивидуалци. Значи, како персони кои што покажат за резултат. Кога годи тебе последниот пат во Нишко, колку стрелчари бите? Само Петр беше? Само јас бев, да. Сега, последниот пат во Нишко. Финансите толку дозволуваат ли? Не, моментално тоа беше малце на отворена. Немавме баш спремна екипа за да испратиме. Ние сме настапувале во Ниш кога е во затворено. Сме настапувале како екипа. Дури пред години сме добивале и медали како екипно и како поединачно. Петар пред 2-3 години мислам дека зема сребрена медалја, ако не се лажа, или бронза, што е големо достигнување. Ако имате некаде конкуренција од 50-тина во вашата дисциплина, каде што имате гости од Бугарија, од Црна Гора, ние добиваме бронза. Дури едно време ми се плашуваме дека нема повеќе да не канат да не им земаме медалите. Ме интересира, ми рековте дека Петар симнува рекорди поранешни. Петар, ти си во моментот најдобриот македонски стрелич? Па сега јас сум во принцип скромен, да. Нека не биде пријатно, мислам. Да, али барем јас колку што знам и во на отворено, значи на 70 метри во сала моментално јас ги држам двата рекорда во Македонија. Така. Значи, рекордот на отворено е 590 од 720, а во сала е тој паш, што ви го кажав, резултатот 553 од 600.
И тоа е, тоа чини или не чини се во Значи, се од една страна чини за тоа што за тоа што е Питер се уште активен, да. Од друга страна не чини тоа што не сме многу далеку, колку што немаме конкуренција здрава, да кажам, па тогаш може би има и поголема заинтересираност и поголема квалитет ки излези. Повторно да морам, мене малку ме... Ајде да кажеме дека може би не ми е толку познато овој спорт, меѓутоа, ако е светскиот рекорд 600 од 600 на 18 метри, така, вие ми рекорд дека твојот рекорд е 530... 553. Тоа се 47 круга. Или бројки, како идите, не знам. Круга. Круга. Тоа не е и така лошо во однос на светскиот рекорд, или е многу? Не е лошо, меѓутоа за тие врвни резултати. Да. Многу, многу е далеко. Тие последните кругови се најтешки. Значи, не е проблем до 500-520, да кажеме, се стига лесно. Прилично лесно до 520. До 550 се стига потешко. Ама до 600 е веќе... Еко, кога ми имал повеќе турнири во текот на годината, или Португал, Шпанија, Италија, кај да се организираат по светот, нели? Тогаш, предпоставам, нека би го подобрали тоа. Па, сигурно. И резултати. За колку отлика би можел? Многу е важно во спортов континуирано се работи. Јас зборуваме за една година континуирано. Дали би било осуро место на Олимпијада? Ха. Мислам дека да. Никогаш не се знае, нели? Никогаш не се знае, ама мислам дека е можно тоа. Значи остварливо е. Остварливо е ако континуирано се работи и ако се работи структурирано, не е стихино или не плански, туку ако плански се пристапи со соодветни ресурси, стручни лица, тренери, така. Во тој случај е остварливо. Јас барем, јас сметам лично од моето искуство дека таков резултат може да се направи. Е, сега ми се доаѓаме до тоа. Повторно, потребните средства за едно континуирано работење и да се стаса до таа Олимпијада, се околу 25.000 евра годишно. Така реков? Па... Еви 30. Да, да. За да се инвестира во еден стрелчар. Во еден, да. Да. Надам се тие пари ние би инвестирале во повеќе, со тоа што би извадиле квалитет. Мислам дека со толкави средства можеме да извадиме квалитет и може би не за една година. Меѓутоа, во еден олимписки циклус, да кажам, со континуирано инвестирање во ресурси. Тоа се 100.000 евра за 4 години. Па, може и за помалку, со 100.000 евра веќе ја мислам дека дури можеме да влеземе во некој финале, можда не медаља или нешто, важно да влеземе барем во нешто. Сега ви кажам, во Атланта, Олимпијата Атланта 96-та, се појави стрелчар кој што тренира само една година. Тренира само една дисциплина. И доби златен медал. Значи, во Америка, американец беше детето, земал во дворот, пукал. Добро, он има ти голем камп, потоа продолжил да пука со, нели, со нивната федерација, со нивната репрезентација, али само во година, евентуално две години, он златен медал освои. Значи, се уште ние сме далеко од такви кампови, од такви нели, ресурси. Ние се уште немаме тренер од повисока категорија. Значи, ние немаме обучен тренер кој што ќе биде од категорија 1 или категорија 2 од Светската федерација сертифициран, кој што ќе може, нели, да... Петар, не е дека нема предиспозиции, бидејќи некој мора да работи со него. Така. Ние сега се надеваме дека ќе најдеме средства да земеме учество во Србија. Има 3-месечен посета од корејски тренер. Кореанци денеше се најдобра нација во стрелчарството во светот. Да, како семинар да учествуваме барем една недела во Србија за да добиеме она што рековме од 553 до 600 не се бројките многу. Мито за еден стрелчар 5 круга од 580 до 585 тоа е Монт Еверест. До 560. Зборувам од 580 до 590 да, тоа е многу. Значи затоа што таму најмалата грешка е деветка.
а деветка веќе бројката паѓа надоле. А не, кога ќе погодите, например, 30-ки поред, веќе и психичката стабилност ви паѓа. Вие мора да бидете спремен за да пукате толку добро. А тоа се постигнува само со работа со стручни лица и со учество на надпревериме, на јаки надпревериме. Што повеќе тоа по-добро да, да. Петра, кога објаснуваше за опремава, рекоме дека кој е професионален лак, нели, професионална опрема, меѓутоа има и почетничка. Да. Односно за почетници. Каква е таа? Претпоставам дека не е слична, но односно, може ли е слична? Слична е. В основа е чак и иста, може да се каже. Добро. Со тоа што материалите се поевтини, квалитетот на изработка, оние, да речеме, процеси кои што ги поминува за да се добие врвно оружје, не се применуваат и се добиваат поедноставен производ, кој што е достапен за почетници. Па и адекватен, би рекол. Колку чини на таква кола? Чини 2-5 евра, да кажеме, 3, таа колку ги чинила? Па може за некој 1-0 да скратиме, тоа и да се набави за некој си 200 евра еден сет опрема со кој што може почетник да се бави рекреативно и ако евентуално има мотивација да оди понатаму да инвестира во подобра опрема. Тоа и не е голема сума за да инвестираат, да кажеме, родителите во децата заради тоа што на опрема за фудбалер или така натаму чини повеќе. Значи 2-3 пати ќе скине копачки во текот на годината по 200 евра се тие, значи 1000 евра ќе чини. Еве еден повик до сите родители кои што чии деца кои што сакат деца да се занимаваат со ваков спорт, еве за 200-250 евра може комотно да дојдат и да на мала инвестиција, а добиваат многу во секој случај. Каде тренирате? Кажете ми, го споменавте Камник, дали е тоа единственото место каде што се? Да, значи единствено место за тренинзи на отворен на Камник, затоа што ни треба прво минимум 80-90 метра, нели слободен простор, каде што ќе тренираме. Да тренирате со внимание, зашто вие можете и 100 метра да откачите стела, па ќе убиете некога тоа? Не, Камник е за тоа баш безбеден, затоа што е наменет, тоа е стрелиште, веќе е направено да биде безбедно. Значи, се внимава на безбедноста најмного. Секој што ќе дојде кај нас, да прво го запознаваме со безбедноста, не спрема другите, него спрема себе. Затоа што лакот знае и да те казни. Те казни не дека ќе те погоди назад, него ќе те удри по раката со тетивата, ќе те удри по градата со тетивата. Прстите може да те ги... Затоа се вие заштитни средства, значи, што се носат при тренирање или при пукање. Камник, значи, единствено место кое што ние сасега тренираме, имаме услови. Ние бараме. Камник не е адекватно за нас 100%, затоа што малце е искривено самиот терен, направен за друг спорт, не е за нашиот спорт. Ние бараме некое такво место, каде што би можело евентално со мало приредување да го припремиме. Што е идеално на фудбалско игралиште? Фудбалско игралиште е идеално и сите турнири најмногу и светските турнири се одржуваат квалификациите на фудбалско игралиште. Па барем овде постојат во околината на аеродром две фудбалски игралишта кои што мислам дека не се користат. Па да, треба да се направи разговор, прво да видиме нели кој стопанисува со нив. Ние спомнавме дека финансиски не можеме се дозволиме изнемување на игралиште, прво не сме масовен спорт каде што нели сите ќе плаќаме па да нели треба се види кој стопанисува и колку се заинтересирани да ни помогнат во обезбедување на таков терен за тренинзи. Колку стрелчари има регистриран? Предпоставам дека сте регистрирани како спортисти, така? Во стрелчарски клуб Вардар има 5 регистрирани натпреварувачи спортисти или така натаму, како и да е. Колку вкупно се занимаваат по клубове? Овие 5 клуба, колку има ли 2-30 стрелчари кои што? Регистрирани има многу. Затоа што... Како натпреварувачи? Како натпреварувачи, не знам, нема многу. Зборувам за некој што би го испратили и би испукал нешто. Иначе регистрирани активни стрелчари има некаде околу 30-тина.
кои што доаѓаат во сите клубови, кои што идат редовно на тренинзи, зборувам. Од нив, да кажам, има 5-6 души кои што веќе можат и да се напреваруваат во одредени категории. Затоа што ние имаме, нели, Петере во олимписки лак, имаме и други кои што во компаунд категорија се напреваруваат. Така да, сите клубови се судруваат со истиот проблем. Прво проблем со местото за тренирање. Проблемот со набавка на опремата. Како се вика, не е лесно, не е ова, спомнавте копачки, пред идам па да пробам, нели, него прво, секој лак е дизайниран за човекот што пука со него. Значи, јас со лакот на Петар не можам да пукам. Да? Јас имам свој лак, кој што е димензиониран за мене. Не само големината, јачината на лимбите, стрелата, секоја стрела е персонализирана, со одредена тежина, како што помна Петар, со одредена должина, затоа што стрелата зависи од човекот и од лакот. Значи, све е персонализирано некако. Дали тоа значи дека ако едно дете од 10 години сега реши да се зачине, и неговите родители решат да му купат едно опремо вакал лак, нали? Кој што чини 250 евра, дека тој лак ќе биде изработен според неговите перформанси? Обично, значи, почетничките лакови дозволуваат, нели, да кажам, поширок дијапазон на деца го користат. Значи, ние... Као универзални се нешто. Се, сепак не може да купиш 17 лака за дете кое што е високо 1,20 м. Значи, сепак треба се води сметка. Ние имаме одреден на почетничка опрема, федерацијата и клубовите, значи, имаат, за да секој заинтересиран дојде. Сите што ќе ми се јават, многу ми се јавуваат, дали каде да дојдам да видам. Рекам, дојдете, видете. Донесете го детето. Видете за каков спорт се работи. Да видите што е лак. Да видите. А потоа ќе разговараме за понатака. Дали кога имаме тренинзи. Не, кога дојам да пука детето. Не може одма. Значи, еден-два тренинга треба на празно. Три тренинга, значи, без стрела. Не е ова, знаеш, јас одам во Охрид и гледам таму некој пука, еве 100 денари, испука 5 стрела. Не, он мора на празно да види што е лакот, што се стрелите, колку е јак. Потоа има некои помошни детиви, кај што ти дозволуваат да го натегнеш лакот и да испуштиш без стрела. Иначе лакот не се испушта без стрела, затоа што може да се оштети. И затоа велам на сите. Сите што ви интересирани, дојдете, јавете се. Немојте да купувате опрема. Ни се случувало да некој дојде со готова опрема, е, ја дојдов да пукам. Пукај. А опремата воопшто не е за него. Членарија не се паѓа по клубови, како што знам. Тоа од клубот до клуб зависи. Значи, така. Во нашиот клуб, во клубот Вардар се, наши, јас сум како председник на федерација, нели тука. Сите се ваши. Да. Во клубот Вардар, колку што знам, не се плаќа членарина. Клубот Вардар и федерацијата е пред се ориентирана кон создавање на спортисти, кои што ќе се надправируват и ќе донесат резултати. Значи, не сме ние, нели, изнемување на опрема или... Да. Сме правели разни тимбилдинзи за одредени компанији, чисто заради спонзорство или заради донација. Мишел, ако... Е, вака, хипотетички сега, да поразговараме малку, ако сега почнат идеални услови, сега некој ви даде идеални услови за работа, и ви каже, еви, 100.000 евра за овие 4 години и така некој. За колку време, рекувате, американец за една година стасал до злато, ајде, не мора, дали евентуално за 4 години со една убава работа со професионални тренери и така натаму водење по турнири. Значи, она што го зборуваме се што е потребно, кога би имале дали евентуално Македонија би можела да очекува вмешување во првите 10 на една олимпијада. Па јас сметам дека може. Сега видите, зборуваме за период од 4 години. Да. Јас сметам дека може. Прво, ми имаме некој кадар кој што треба се инвестира во него. Значи, тука е Петар, тука се и други деца, да кажам, и луѓе, кои што имаат предиспозиција. Меѓутоа, нели, за да добиеш кадар, треба прво да го
омасовиш, да се омасовиш спортот, а потоа да се изведе квалитетот. Не е секој роден талент, така. Okay. Јас пукав 30 години, мислам, со спортов, па не сум постигнал такви резултати како Петар, например. Значи, треба и предиспозиции, треба и талент, треба и се. Ако ги имаме правите, луѓе, да кажу, значи, таленти, со тие пари што ги спомнавте и тој временски рок, ја мислам дека може да се вмешаме во некои си врвни стрелчари, да кажам, и да се донесат некои резултати. Може би не на Олимпијада, меѓутоа тука се европски првенства, тука се централно европски клубови, кои што каде... Па и светско првенство. Па и светско првенство. Како светско првенство? Ние сме учествувале на светско првенство, сме се... Медал, да кажеме, европски или светско. Да. Уште по-бо. Него друга работа, сега да прашам, каде се наоѓаме ние во однос на со овие услови што ги имаме, каде се наоѓаме во однос на државите околу нас? Па за жал ние бевме, да кажаме, пред повеќе години бевме на многу повисок ранг, да кажам, Македонската атлетичка федерација. Не зборувам за Словенија, Словенија е веќе нешто друго. Словенија секое поголемо место, да кажам, веќе има свој клуб, имаат членови по 50. Затоа што тоа е можда еден во Словенија стечаството започнува уште со извиниците. Значи они имаат извиничка локострелска школа, каде што имаат во летото кампови и од самите извиници вадат кадар за стрелчаство. Така е организирано. Сум бил јас на еден таков камп 90-тите години, каде што учев и да пукам и учев и да бидам судија, значи јас за стрелчаство. Хрватска исто така напредуваше овие години. Ние ако на времето во Југославија сме биле во рангот на Хрватска, Србија, ако сме имале наши кандидати во репрезентација, сега сме многу пониско. Тука ќе спомнам Албанија, Црна Гора, Косово, тие немаа ни федерации. Сега веќе имаат и федерации и се малце, можда не се пред нас, зборувам, резултатски не се пред нас, затоа што сме ги победувале црногорците на Медитерански игри, го победивме Црногорецот. Косово не ни учествувало сега на некој поголем... Види, тоа напредува Косово? Напредува затоа што, нели, ова е убав спорт. За сите прво, ова е спорт во природа. Знаете, Камник е сфера зеленето, сега е многу убава се отида на Камник, се чисти почист воздух него во центарот на градот или во некој кафич или во или на некој, не знам, некој терен кој што е во центарот на градот, дека се играе мал фудбал или не знам што. Спорт кој што сака да се посветиш. Значи не е ова јас секој ден можам да се земам топката под рака и додам. Овој спорт сака да се концентрираш, сака да имаш технички предзнаења. Лакот не е само да го купиш. Лакот има да се наштилува. Работа може би месец дена, ајде, не може да не е месец, ама две недели да се дотера за вас. Затоа што ние, спомнав, ние не имам продавница, па додам да го пробам, да го тестирам, како што има на Запад. Него ние го купуваме по каталог, го купуваме по разговори со други кои што ги знаеме од околината или четуваме со нив на интернет. Кој ќе го купиме? Ние не знаеме, се случува да купиме и погрешни стрели. Да? Мене ми се десило да купам погрешни стрели и да не можам никако да го наштелувам лакот да пука со тие стрели. Интересно. Сега ме интересира една друга работа. Регистрирани сме како федерација и така натаму, меѓутоа ова спаѓа во спортски артикли или во оружје, како да не е потребно дозвола од Министерството за внатрешни работи да го увезете. Не знам, кај нас има многу правила, значи на вистина... Сега баш имаме нов закон за оружие, кој што лаковите ги класифицира во, мислам дека се, група С. Што значи дека треба предходно одобрение за да се набави. Да. До сега беа поделени во С и Д, каде што овој тип на спортски лакови, кои што се послаби, може да се набават во слободна продажба. А со нова во промена тоа веќе не може, значи ако се реши некој да купи лак, мора помине сиот оној процес на набавка на оружје како да купува некоја лучиска. Значи, се смета за оружје. Се смета за оружје, малку е невообичаена
оваа пракса, затоа што до сега не сме сретнале никаде во никоја земја по светот да се купува лак со претходно одобрение. И ќе видиме искуството, ќе каже колку тоа е. А друга страна, можеш нож да си купиш во слободна продажба, а не се рачуна, а се рачуна како ладно нож. Не знам, има многу нелогичности. Има кој да размислува за тоа. Како понатаму, значи, кои стебните чекори на Федерацијата, кои би биле? Што да очекува во наредниот период? Во наредниот период, спомнав, не очекуваат медитеранските игри. Не очекува учество на тој семинар, да кажам, за тоа ќе биде до крајот на годината? До крајот на годината и учество на уште еден турнир во септември месец. Каде ќе биде тоа? Најверојатно ќе биде Европско првенство во Полска. Ќе биде, ќе видиме, уште не знаеме. Централно европски куп. Да. Ќе бидат повеќе стрелчери или само Петар? Ќе видиме, значи сакаме средства. Да. Не се секогаш средствата, значи некогаш ние сами се финансираме. Значи тоа не е проблем, толку мислам е проблем, нели? Меѓутоа, нели треба да кадар да имаме за да се појавиме таму. Не да отидеме и да пукаме во зелено, што викаме, надвор од мета. Мишо, колку е интересно, мислам вака еден час колку 55 минути ни помина. Ние си разговараме, федерација си имаме, си правиме, се финансираме сами, си вадиме од джеб, си купуваме сами, а ја представуваме Македонија, имаме ова. Мислам, вода ли некој сметка одржава за вас, во принцип? Значи, водат сметка, нели, недоволно, ќе речам, недоволно. Меѓутоа, среќни сме што овие последниве неколку години. Што постоиме? Веќе, не што постоиме, него добиваме редовно некои средства колку да административно се покриеме со трошоците према Светската Федерација што ги имаме и према нели они други локални административни трошоци за завршни сметки. За нешто повеќе во резултат кај смисла, не можеме да размислиме. Значи, сега сме во добивме една донација од Македонскиот Олимпски комитет во опрема, во неговата опрема за да постигнеме подобар резултат. Петар напомена дека во Ниш отидовме со само што среден лак, значи лакот е нов и само што го наштелува и се представи во Ниш. Можеби да го имаше, не знам, 2-3 недели повеќе, ќе беше уште подобар резултатот во Ниш. Се надевам дека ќе имаме време доволно до Таргона, бар резултатски да биде подобри. Секогаш не се стремиме да извадиме подобри и подобри резултати. Реков тека постојат и други. Која земја во светот е велесила, да кажеме, во овој спорт? Велесила е Кореја. Кореја? Тука се вмешуваат... Тоа не се с атомска? Атомска студија? Јужна Кореја. Таму е спортот воведен во едукативниот процес. Значи, во самите часови на физичко образование, да ги наречам, имаат стрелчарство. Кореанците, како што знам, сите светски сили во стрелчарство, има кореанец тренер. Значи, они имаат проблем во избор на репрезентација. Порано викавме, кој ќе испо 1300, круга во фито е во репрезентација. Они имаат над 1000 души, кој што пукат 1300. Значи, не можеш да избереш, имаат проблем во избор на репрезентација. Понатака, Америка е голема сила, Кина се вмешува, Индија се вмешува, Мексико, да не зборувам Франција, Италија се веќе... Сега да се напредува, напредува спортот. Резултатски, да. Значи, резултатски. Од година во година гледаме се повисок резултат. И прагот на успешност се зголемува. Значи, она што порано се сметаше за успешно, сега веќе и не е толку. Жално е, според ова, може би јас не ме разбрав доволно, меѓутоа, ова е спорт кој што не бара премногу, освен посветеност. Нели, секој спорт бара посветеност. Секоја работа бара посветеност, било каква. Меѓутоа, во смисла на некои физички подготовки, еве, лако ти го набавиш и тоа е тој оно оружје што ти треба наредниве година, две, три. Значи, не мора да вложуваш, може би, секој 2-3 месеца, 5 месеца во него.
само место за тренинг не бара премногу, може би, а сепак за останува, мислам, не. Тоа не можам да ги поврзам, ги работим, не можам. Можам кога што пропади, се пропади и ова, нели? Меѓутоа, сепак и работа која што може да напредува кај нас. Не бара премногу, меѓутоа, зборуваме за професионализам. Значи, во Кореја, во Америка, во Италија, се професионалци стрелчарите. Тие живеат од тоа? Живеат од тоа, живеат во посебни кампови, тренираат по 2 до 3 пати на ден, имаат разговори со психолози, со све. Ние во Мерси на Маитански игри се запознавме со италијанската репрезентација. Јас сум бил во италијанскиот центар за тренирање. Тоа е центар каде што он, не знам, се буди од 4 сабаја, трча, плива, значи, бара посветеност. Зборуваме од оние 580 круга до 600 круга. Значи, до 550, до 580 не е проблем. Рековме, не ти бара предиспозиција, не ти бара ништо. Меѓутоа, за врното, тие 20 последните се оние кои што ти треба да бидеш професионалец. Не можеш со 8 часов на работа, на работно место, па да отам јас на Камник од 6 до 8 да пукам. Тоа сега пашам колку пати дневно се тренира и по колку време за да... Е, Петер, твоето... Па во текот на неделата 2 до 3 пати сега имам засилени тренинзи, значи после работа одам на Камник, пукам и доаѓам 8-8.30 негде. Ми завршува денот. А обавезно одам за викенд, ги користам двата дена. Сега и времето е малку променливо, па колку ќе дозволи. И гледам максимално да искористам. Значи не, нема шанси ги нас по два пати денева се тренира во овие моменти. Ние сме... Или нема ефект? Ефект има. Меѓутоа, ние сме, нели, професионалци во некои други сфери. Ние си имаме своје работно време кое што мораме да го и почитуваме. Не живееме од спорто, не го живееме од друго нешто. Сега ќе кажам какав ефект има тоа. Во Мерсин имавме 2 дена на тренинзи. Ние во 2 дена толку успеавме да го доштелуваме опремата, да ја доштелуваме, да ги промениме врвовите. В Мерсин беше карактеристично што нон-стоп дуваше. И ние веќе ставивме потешки врвови, за да врвот ја влече стрелата, да има помалце ефект, нели, ветерот. За да, и успеавме, ја мислам дека во тие два тренинга, не два пати, три пати не тренијавме. Сабаја, ручаме, тренираме, вечераме, тренираме. И навечер пред да си легнеме, во соба ги опремата ја подесувавме. И тоа се доведе да на Мерсин ние постигнеме многу добри резултати за нас, за Македонија. Така. Времето не исте. Се еден час мина, мене брзо, не знам вам. Како јас за крај што би ја кажал, осен нека ќе се обидуваме и уште ќе се обидуваме. Значи, тие повеќе кој има прилика или некои резултати и така натаму, повторно ќе бидете мои гости. Се со цел да направиме една добра кампања, една добра промоција на овој спорт, па да се надеваме дека и имате и повеќе и квантитет, а вие со тие што треба да вадите квалитет. Да, ви благодарам на поканата. Стварно беше брзо некако ова време, некако не го осетив некако помина. Сепак ќе кажам на сите што се заинтересирани, сите што ја гледат вашата емисија и надвор, нели, од што се заинтересирани, ние сме на Камник или не има на социјалните мрежи, нека не исконтактираат да се запознаат со спортот повеќе. Значи не очекуваме дека сега ќе имаме не бум во нови луѓе или што. Меѓутоа спортот е стварно убав спорт. Значи не е ниту трчање по топка, не ги, нели. Меѓутоа сите спортови си имаат своја убавина. Ова е убав затоа што е во природа, затоа што си од 77, нели? И убаво дружење. Убаво дружење и нема контакт физички со противникот. Значи, реков, ние пукаме еден према друг, и тоа нема физички контакт, него ментален контакт.